Следува продолжен викенд, не им оставајте отворена покана на крадците. Ова е препорака од полицијата, поткрепена на досегашното искуство според кое процентот на кражби е поголем за време на продолжени викенди. За тоа да не биде случај и сега, полицијата излезе со препораки како граѓаните да си ги заштитат домовите. Да ги заклучат влезните врати, вратите од терасите, балконите, гаражите и подрумите, сите вредни предмети да ги внесат и заклучат во соодветна просторија, да ги остават внатрешните и надворешните светла вклучени и да го остават клучот на соседот на кој му веруваат. Она што најмногу ги прави ризични граѓаните пред очите на крадците се социјалните мрежи. Токму тие на оние кои не им мислат добро често пати им даваат до знаење каде се и колку време нема да бидат дома. Апелираме внимателно да се користат социјалните медиуми, како и објавувањето на слики и места каде што престојуваат, бидејќи на тој начин стануваат лесен плен за кражби. При напуштање на своите возила да не оставаат предмети кои предизвикуваат внимание, како што се ташни, мобилни телефони, куфери, лаптоп компјутери и слично. Дека препораките не се без причина говори и последната акција на полицијата во која се откриени четири лица одговорни за тешки кражби, главно од куќи и дуќани. Во три одделни кражби тие направиле штета од вкупно 425.000 денари. Ова е доволна опомена за сите, но не и единствена опасност што ги демне граѓаните за време на празници и продолжени викенди. Лоша комбинација се и брзото возење, воланот и алкохолот, како и нарушувањето на јавниот ред и мир. Сѐ во ова се работи кои треба да се избегнуваат, зашто празниците сепак се за одморање и уживање, а не за немарност и неодговорност кои потоа може да чинат многу скапо.